Непријатна миризба секоја вечер ги вознемирува гевгеличани, посебно од горниот дел на градот. Тврдат дека после 20 часот прозор не можеле да отворат, оти се ширела неподнослива реа. Бараат од општинските власти да се реши проблемот. Има се почувствува. Само дека иде, од кој иде, не знаеме. Ништо. А иначе има миризба. И тоа после покасно, така е, када 8, 9 сатот на вечерта. А од дека е, никој не знае. Животински измет. Од вечерта поготово се чувствува. Касното, 11, 12 вечерта. Да, да, тие време. Тоа време. Може не скроз во целиот град, али погоре тие луѓе што живеат, на горниот дел. Там многу се осеќа. И градоначалникот Сашко Поцков ја почувствувал неподносливата миризба во ноќните часови, но не можеше да каже од каде доаѓа. Околу Гевгелија имало повеќе фарми со животни. Не сакам да прејудицирам кој е ширител на миризба, бидејќи имаме три економски оператори кои се присутни и кои се бават со таа работа во општина Гевгелија. Имаме краварска фарма, имаме свињарска фарма и имаме живинарска со свињарска фарма. Значи, три различни економски оператори, ако нив ги прашаш секој поединечно, секој ќе ти каже од нив, ние не сме. Значи, ние како општина мора да утврдиме кој. Со оглед дека фармите поседувале А интегрирана еколошка дозвола, општина Гевгелија побара од Министерството за животна средина вореден инспекциски надзор. Зошто е ова ние што баравме вореден инспекциски надзор? Слушајќи го гласот на народот, да не оставиме Министерството да го прави по некој терек, по некој план, ако има два пати годишно да доаѓа во општина Гевгелија у декември или не знам кога, да го прејудицираме тоа доаѓање и да укажеме на проблемот, а Министерството да си ги преземе сите мерки. Бидејќи Министерството има и човечки ресурси, и има и технички ресурси за спроведување на тој мониторинг. Проблемот со непријатната миризба во Гевгелија, како што кажаа жителите, се провлекувал со години, но никој досега сериозно не му пристапил за решавање. Општина Гевгелија бара Министерството за животна средина што побрзо да го реализира воредниот инспекциски надзор, за да го открие жариштето од каде што доаѓа непријатната миризба што ги вознемирува гевгеличани во досните вечерни часови.